Од денеска до недела во Велешкиот театар се одржува најновото издание на Фестивалот на германски филм. Организатор на фестивалот е Амбасадата на Сојузна Република Германија. Амбасадорот Герберих истакнува дека овој фестивал, кој се одржува по 13-ти пат, стана константа во културниот живот во Македонија. Токму затоа дел од програмата на фестивалот покрај во Скопје се презентира во уште девет македонски градови, меѓу кои и Велес. Чик е првиот филм што ќе има можност да го погледне публиката во Велес вечерва со почеток во 20 часот. Жанровски истиот претставува комедија, драма и е работен според романот на Волфганг Херндорф. Филмот е добитник на Баварската филмска награда за 2016 година. Утре пак ќе бидат прикажани три филмски остварувања. Во 11 часот е предвиден почетокот на проекцијата на детскиот филм „Авантурата на Нели“. Во 18 часот на програмата е трагикомедијата „Тони Ердман“, а во 20 часот филмската драма „Херберт“. Програмскиот дел предвиден за Велес завршува в недела со проекција на два филма. Во 11 часот е закажан почетокот на филмот за деца и младинци насловен „На иста висина“, а во 20 часот ќе биде прикажана драмата „24 недели“. Влезот за секоја од проекциите во рамки на фестивалот на новиот германски филм е слободен.